Смелки да почнуваме. Не сака да служат како декор во работните групи за законски измени, ниту да даваат легитимитет на протести со кои не се согласуваат. Седумте невладини од Блупринт групата за реформи во правосудството се повлека од изработката на новиот кривичен законник. Ја напуштија работната група за законот за конфискација на имот во граѓанска постапка. Посочуваат дека со измените на КАЗЕ, со кои се намалија казните за трите клучни дела за борба против висок криминал и корупција, се озаконува хроничното неказнување на високи функционери и вршители на јавни функции. Блупринт групата нема да учествува во процесите во кои правото и правниот систем се извртуваат и злоупотребуваат, личниот интерес на поединците го надминува јавниот интерес и општественото добро, а политичките цели и интереси се издигнуваат над општествените и темелните вредности. Невладините не били известени кој ги напишал спорните законски измени, ниту зошто се брзало со нивно носење во ситуација кога подготовката на целосно новиот кривичен законник е пред крај. Работната група овие денови ќе го затвори затоа што тој беше објавен една, имаше коментари и по затворањето на текстот, на овој текст тој ќе биде предаден во Министерството за правда, од таму во влада ќе биде поднесен. Очекуваме дека во октомври ќе биде финализиран текст. Измените на кривичниот законник ќе ја чинат за државата милионски суми за исплаќање на штети и трошоци во постапките во кои има застарување, се првичните проценки на невладините. Се предпоставува дека трошоците ќе бидат од големи размери и сите тие ќе бидат надоместени од буџетот на државата. Меѓутоа, за тоа ќе мора да гледаме, односно да ги чекаме одбивателните пресуди за секој предмет посебно, каде што ќе бидат точно наведени. Од Министерството за правда со одговор до Блупринт групата, дека не треба да се избрзува со постапките за предвремено излегување од работната група. Го повторуваат ставот на министерот Лога, дека работната група што го изготвува новиот кривичен законник не учествувала во последните измени. Истакнуваат дека придонесот од граѓанскиот сектор е многу важен, поради знаењето кое го има, долгогодишното искуство и вештините со кои располагаат.